Комисијата во овој случај, кога една препорака не е спроведена, има обврска да побара, да покрене прекршочна пријава против утврдениот дискриминатор. Но во овој случај станува збор за дискриминација на многу голема популација. Голем број на ученици кои учат на сите различни наставни јазици во основното образование остануваат без учебникот како основно средство за стекнување на знаења и образување. Така пишува во Законот за учебници за основно и средно образование. Таквите форми на дискриминација законот ги препознава како структурна, системска дискриминација што ја прават институциите. Во таков случај, комисијата, согласно закон, има право да поведе пред суд тужба од јавен интерес против државните институции кои не ја отстраниле дискриминацијата. Веќе следната седница, која е во текот на оваа недела, како известител по овој предмет, ќе го елаборирам ова пред членовите и ќе донесеме конечна одлука и, се разбира, ќе известиме јавноста за тоа. Тоа, доколку го направиме, се извинувам, ќе биде прв случај комисијата да потегне ваква судска, да побара ваква судска заштита.